Езерото Мантово е сериозно загадено, а квалитетот на водата не е погоден за капење и други рекреативни активности. Ваква табла истакнала општина Конче на брегот на ова езеро, откако на 20 јануари добиле допис од Државниот инспекторат за животна средина дека водата е со многу лош квалитет. Од Институтот по биологија при Природно-математичкиот факултет во Скопје направиле анализа и велат дека сино-зелената боја на водата ја предизвикува алга цијанобактерија, која предизвикува така наречен воден цвет во акумулацијата, силно ја заматува водата и се наталожила по нејзините брегови. Сино-зелената боја потекнува од пигмент што се наоѓа во овие алги. Станува збор за специфична алга која представува закана за целиот екосистем, како и за луѓето што ја користат водата за најразлични намени. Во мислењето од Природно-математичкиот факултет се наведува дека понатаму треба да се испита што го предизвикува енормното размножување на оваа алга. За утврдување на квалитетот на водата во езерото Мантово на 29 декември минатата година, акредитирана лабораторија Технолаб од Скопје зела примероци од 5 мерни места. Резултатите од мерењата на квалитетот на водата укажуваат на надминување на граничните вредности, хемиска потрошувачка на кислород, суспендирани материи, нитрити, вкупен азот, вкупен фосфор. За активистите против рудници од Сдруженијето Здрава Котлина пак, уште кога се појави проблемот, рекоа дека предизвикувач на оваа состојба е рудникот Боровдол. И по последните анализи се уште стојат на овој став. Видовме вчера слики каде што се гледа јасно ефектот на рудниците во однос на непосредната животна средина. Боровдол се наоѓа веднаш над Мантово и прашината од Мантово при копањето реагира со водата и гледаме ефекти дека се створил син камен таму, значи има специфична тркизна боја што е доказна реакција, хемиска реакција дека претходно бакар оксид има реагирано со сулфурна киселина. Имајќи предвид дека овие елементи во природата не се наоѓаат така лесно, значи не би требало да има природна сулфурна киселина. Добиените резултати покажале и присуство на фекални материи во водата, при што инспекторот Државниот инспекторат за животна средина при увидот на лице место утврдил голем број изградени објекти на брегот на езерото. Тие понатаму укажуваат на општинските комунални инспектори и на градежната инспекција да утврди како се градени објектите и дали имаат соодветни јами за собирање на отпадните води или се слеваат директно во езерото.